Почитувани, ми причинува особена чест и задоволство да ви се обратам на оваа денешна пресконференција како кандидат за градоначалник на општина Велес од ВМРО-ДПМНЕ. Пред се да се заблагодарам на поддршката и довербата дадена од партијата. Да се биде кандидат на ВМРО-ДПМНЕ претставува огромна чест, но истовремено одговорност. Целта е една и едноставна: заедно со граѓаните на Велес да продолжиме да работиме на идејата за поубав и попросперитетен Велес. Изминатиот период за Велес сторивме многу. Изградените улици и плоштади, реконструираните и модернизирани училишта, осовремените и опремени болници се доказ дека неуморно работиме за подобрување на животот на велешани. Така и ќе продолжиме. Велес мора да биде символ на развој, на прогрес, на иднина. И затоа целиот свој личен капацитет, знаење и искуство, јас и мојот тим ќе ги ставиме во функција на својот град и на граѓаните на Велес. Наша обврска е Велес да прерасне во еден модерен град со среќни и задоволни луѓе. Град каде чесноста, искреноста и вистинските демократски процеси ќе бидат движечка сила во работењето на локалната самоуправа. Со искрена работа и труд, сите граѓани на Велес ќе бидат дел од една посветена и отворена локална самоуправа, која ќе биде вистински сервис во решавањето на проблемите и потребите на секој поединец и жител на општината. Во таа насока, ВМРО-ДПМНЕ има изготвено програма, која што ќе ја понудиме пред нашите граѓани. Програма која што во себе ги содржи сите аспекти од општественото живеење. Таа вклучува конкретни проекти. Тие се во насока на обезбедување на поквалитетен живот на граѓаните, подобра комунална инфраструктура, поддршка за проектите од културата, образованието, младите и спортот. Главен акцент на програмата се стави на обезбедувањето на услови за нови вработувања на граѓаните и реализирање на капитални инвестиции, како изградба на локални патишта, улици, нови училишта, амбуланти, детски и спортски игралишта, паркови, канализациони и водоводни мрежи и многу други проекти. Почитувани сограѓани, свесен сум за овој предизвик, но до крај сум решен и подготвен, заедно со мојата политичка партија, ВМРО-ДПМНЕ, да направиме сѐ за создавање на нови дела во Велес. Дела со кои сите ќе се гордееме. Време е на Велес, на градот кој што се грижи за нас и не љуби, да му возвратиме со љубов. Затоа ве повикувам сите кои го сакате Велес, да ни се придружите. Заедно можеме повеќе. Заедно сите велешани од Прсолек до Превалец, од Речани до Мегдан, од Иванковци до Раштани, заедно и млади и стари, и православни и муслимани. Заедно да создаваме и да градиме нови дела. Нови дела за нови победи. Ви благодарам.